Центарот за јавно здравје од Битола од оваа година, односно сезона 2014-2015, е вклучен во паралелен дополнителен систем за прибирање на информации поврзани со вирусот на грип. Системот функционира на територијата на Република Македонија. Започна со еден систем паралелен или, да кажеме, дополнителен систем на прибирање на информации во однос на состојбата на грипот, така наречен Сентинел систем за контрола на состојбата со грипот. Дел од овој систем се 13 надзорни места од осум центри, меѓу кои и Центарот за јавно здравје од Битола. Од матичните амбуланти се собираат податоци, кои понатаму Центарот ги испраќа до Скопје. Се работи, значи, за две категории пријава на така наречени ИЛИ, значи influenza-like illness, заболувања по дефиниција кои многу сличат или се равни на инфлуенцата, и акутни респираторни заболувања или АРИ, во кои точно, велам, по дефиниција стои кои заболувања, значи, од почнување тонзилофарингит, синузит, бронхит. Добиените податоци овозможуваат следење на состојбата, односно за каков тип на вирус се работи и колкав е интензитетот. Досега осум мостри се испратени вкупно од центрите за јавно здравје, од овие пријавни единици, од кои не е изолиран, значи, воопшто типот на вирус, значи, сѐ уште сме, така да речеме, вон сезоната на активноста на вирусот на грипот, една мирна епидемиолошка состојба. Доколку се забележи дека има поместување на нормалната состојба и очекуваниот развој на вирусот, податоците ќе придонесат кон превентивно делување со цел да се спречи понатамошното ширење на вирусот.